Καλά. Τι άμπρα του φάτσα κοζε influencer κα, άμα ίσκρε. Καπνική, μα κολλές και τι είσαι, top. Μπας τη φάγα, μιλιόνι σε βρτά από να Insta, αι όβδε κατσρντσον ζα μινιμάλετ. Πα τόπρο, να είσαι μοσαμονή, έτσι, ο σβέτε να τσιτρνάει στη λεπτά στο τένα. Πάνε και θα εμπάς να τσιτρνάει στη πέτσι το βράδυ. Τόπρο δεν τα και μου είδες μπόλα. Ω, γαζό, κάτε βάτε, ή τι να νεζίζεις να ζω. Κοί βε, ζράψου μια είδε κιούτητα μου. Α, ναι, ναι, μίσλευ στο φωτογραφίρανιε, βε. Ναι, ο είστε τσάινιοτ με ζάμολι νάιμ. Да я сликам плажата, ке објавувале. Нашле некоја ефтина инфлуенсерка, па да ја пробале. Рече, ефтина инфлуенсерка? Чекај, ти си та ефтината, а? Е, Коста, само уш еден збор, брат, и ти го акне па апаратот од глава. Јелена, знаеш какви слики прави апаратот? Е, ако ти направам една слика, милион срцинја ке земеме на Инстаграм. Ти да си правиш слики за милион срцинја, ја тебе на шо ти личам? На инфлуенсерка? Сварна? Ама треба да се плати газа, 100 евра е тарифа. Талат. 120 су забраел. А да ме оставам ја да се договарате, а? Јелена, да ми позираш на плажа, ќе направиме една фотографија, ќе зумираме и растур ќе направиме. Еј, Коста, ај, трни ми се со тоа апаратот, пошто ако те зумира ула, стварно растур ќе те направи. Слушај, Срцка, тие сликите што ги гледаш на Инстаграм, се правени од професионални фотографи. И меѓу нас кажано, во седмо одделение, четврто место, народна техника сум освоил. По географија, до душа, ама нема врска. Тале, види каква слика сум направил од плажата. Вау, газа, не ми се вери колку е бистра. Дури краповите во вода се гледа. Добро е, добро. Можеш да ме сликаш чим си запнал на плажа. Али, под број 1, без секси пози, и број 2, фотките се моја собственост. Твој слики, твое тело, Јеленче. Јас сум главен фотограф, тале ако ме бара мојата, во ресен сум по зејтин. Ама газа, имамо 2 тона зејтин. Корона залихи. Сме се снабдуеле до 2047 година. Стечајниот таа работа. Дјубре. Ама многу квалитетен зети газа од маслинки. Екстра Вирджинија, made in Macedonia. Измисли нешто нормално. Ода. О, тале, конечно не ме разбуди, ама историјата сум спиел како бебе. Како се ти завршија? Па, дојде таа фризерката, ама историјата мислам дека завршија. И? Ја сретна? Каква е? Јака е? О, да. Стара. Хала. Добро утро, Коста. Како си? Како си, брат? Здраво. Здраво. Коста Вузалевски. Сигурно сте чуле за мене. Па не баш. Ама драго ми е. Коста е мојот постар брат. Проектот на Натали е првиот проект кој мојот фонд за иновации го одобри. Салон за духовна и физичка убавина. Да. Знаете дека овие бизнеси во нашата држава се најпрофитабилни во последно време? Па затоа и доби поддршка. Таа е предприемач за пример. Паметна, интелигентна, амбициозна, креативна. Незината иновативна идеја ќе го направи Преспав по-компетитивен и ќе донесе што повеќе туристи. Јас сум многу среќен кога некоја паметна, интелектуалка, млада, искрена, изгодна како вас, ќе биде толку храбра да си одбере својата професија. Сушност, како ви беше името? Костадин. Сушност, Костадин, јас сум психолог по професија. Но одев на обука за стручни вештини, знам маникир, педикир, депилација, масажа. Знаете, модерни времења бараат модерни вештини. Сваќам, да. Затоа одма некако ме хипнотизиравте. Имав некоја визија, јас и вие, во некоја ливада. Играме тенис. Одеднаш нешто ве каснува, стршлен, оса што дае. Скокнувам, доаѓам, цицам, голтам и ве спасувам. На вистина? Да. И се тоа го видовте за толку кратко време? Веднаш што ме видов. Кафето ке ни се улоди, но... Да. Кога почнувате со работа? Па, мислам дека до крајот на неделава. Јас ке бидам вашиот прв пациент. Може, да. Баш би сакала да слушнам малку повеќе за вашите визии. Ако може раката. Тале, што не кажуваш ти вакви работи, бе? Фризер, и стоп, мама, никој да не марни. Стреде жариште.
Стрезерушење рекорди вие најдовте врво да се лепотизирате? Што ме гледаш така како був накиснат, уште шминки ти фалеа? Управо сте, инспекторе. Јас во право, Еленчико, ќе не во право да ти кажа право. Така е, и на право место, управо време. Е, значи, Валда, вие колку брзо реагирате? Кај се видело, море, дуќан за фризури в пансион на Секлајд. Ја што требеше за стечен да ја донесе инспекторска на канцеларија овде? Ја не знам ништо за ова. Знаел ти, не знаел, ја има анонимна дојава дека овде не се носат ни маски, ни средства се користат за дезинфицирање и може да ве затвора одма. Од петни жили може се бора да не ве пломбира, вие на огнов бензин врляте. Овде има ја. 100 казни што може да ве затвора до следната епидемиологија. Папере. Вечерва нема гости, ти можеш да спиеш во оваа соба, а за утре ќе видиме. Леле, бетаци, ти си мојот спасувач. Талат? Која е оваа млада дама? А, никоја. Како бе никоја, а за тебе никоја ли сум? Не, некоја. Дојде, молим те, молим те, и викам те и плачам соба. Јас сум Исаура. О, девојка со став и самодоверба. Браво. Фала. Да, ова е Исаура, моја многу добра пријателка. Види, вака, Натали, молим те, да не му кажуваш на сеќањиот дека она ќе спие тука една вечер, па после ќе видим. Нема проблем. Да, Исаура работеше тука како собарка? Ау? Ваква девојка со став и самодоверба да ми уназадите како собарка. Натали. Опа! Опа, шо презне, ти со назете в копанка, што е ово, ево купан? Скраја, дај го. Ама стечаен? Да, стечаен. Сега јас у овде инспектор. 6 пати пута 20 евра за не носење маски. 500 евра затоа што сте поите од 4 души во локал. Затварање месец дена на ова место, ама ќе забора за сне 50-50, ама ти на твоите 50 ќе си забораш. А сега, добра таку, стечај. Доеден оде да ви немат, ма не те се на работ, раз ќе ве клана минималец. Смех! Ула спиеш? Најн, куки, сакаш малку дружиме? А, не, не, еден другар денес го сретнав и ми вика, демек, во Преспа имало многу тартуфи. Тартуфи? Тоа многу скапа. Да. И купил куче за 200 евра. Куче трагач. 200 евра? Тоа многу ефтино, тоа глупост. Да, ама после ќе направил милиони, така ми вика. Тој твој другар многу будела. До таква куќа многу поскапо. 5000 евро најмалку. Некој него гадно преложал. Ама не било дресирано? Ја за недресирано не би дала ни евро. Ти верува во тоа, Костадин? Да. Да. Тоа е идиотиш идеја. Глупост. Кучи. Што е ова, на им 200 евра ти дадов? Ова не вреди ни денар, ме зезна, а? Кокер Шпаниел, бе, Коста, најболи трагач. Ова не е Кокер Шпаниел. Како бе ние? Види, баба чисто крвна кокерица. Трагачица Тартуфе, видиш? Па татко? Отац? Ко зна данас кому е отац, бе, брат? Ко зна, мајка е најбитнија. Отац иде лево-десно, знаш, и ради оно ствар. Тако сте добили и ви четврток брата, а? Много ми е жао бе за паса, дали смо 150 евра? Јас го платив. Чека малку. Нели 200 евра? Добро е, спуштио сам у 50, пошто не се зна кому е отац. Леле, шампиньонов, лудило е.